На православниот празник Мала Богородица пред 72 години во дворот на црквата Свети Никола во Тетово биле стрелани тројца членови на третиот тетовски партизански одред. Младен Симовски, Андреа Ристовски и Сретен Тофиловски биле застанати пред пушките на фашистичките слуги. Куршумите не го усмртиле Тофиловски. Заробените борци Младен Симовски, Андреа Христовски и Сретен Тофиловски беа донесени на ова место, на овој ден и беа изведени да бидат стрелани. Сретен Тофиловски, кој имаше 9 прострелни рани, задобиени во село Беличица, беше ослободен од тогашниот командант на балистите Джемо Хаса со зборовите: "Овој ѓаур куршум не го тепа, да се однесе на лечење, па да се докрајчи после." На овој ден, на ова место, Андреа и Младен беа изведени пред присилно собраното тетовско население во дворот на оваа црква Свети Никола. Пред пушките на злосторниците, Младен ја подигнува тупаницата и громогласно извикува: "Смрт на фашизмот, слобода на народот!" По што се слушна и стрелите на пушките, изгасна животите на борците Андреа и Младен. Васе Јовановски во далечната 1944 година бил 11 годишно момче. Се сеќава дека утрото на 21 септември народот бил принуден да се собере во црковниот двор на Колтук, каде биле донесени тројцата заробени партизани. Ние као деца приднавме овде, кај што лежеа партизаните, и наеднаш се изненадевме Младен Симовски на град, да речем, си спре. Тоа не беше кажано, ова е битно да се знае, и со главата лево десно сврте и ја дигна раката како со песница вака и пак рече смрт на фашизмот. И овој балистот со леворовер што чуваше тука беше запрепастен. Тој тога извади пиштолот и го дотепа. Во дворот на црквата Свети Никола стои споменик на Младен Симовски и Андреа Ристовски. Со помен парастос беше одбележана годишнината од нивното загинување, а нивните потомци, пријатели, поддржувачи на традициите од НОБ, ученици, представници на АРМ и политички партии положија цвеќе.